Дали сте задоволна? Презадоволна, докторе, ваква среќа посакувам на секого. Имавте претходно две неуспешни инвитра. Така, на друго место. Да, на друго место. Дали бевте разочарана? Да, премногу. Зошто нас не одбравте? Бидејќи гледав колку успешни приказни објавувате и сакав да си дадам уште една шанса. И еве беше, се вроди со плод. Овие се успешни приказни, овие се реални приказни и понатаму ќе објавуваме вакви успешни приказни. Ви посакувам лесно носење и породување. Благодарам. Ви благодарам и вас за довербата. Продолжуваме со нашите рилси, со нашите успешни ИВФ приказни. Во случајов се работи за пациентка која што 8 години се обидува да забремени. Претходно имала две неуспешни инвитра на друго место. Се работи за така наречен синдром на полицистични јајници, во кој што направивме стимулација и така наречен дуал тригер, за да потоа ембрионите ги инкубираме во таймлапс инкубатор, единствен во нашата држава. Успехот беше евидентен, пациентката е бремена во петта гестациска недела и три дена.